А од синоќа во Охрид сите патишта водат кон патронот на градот, Црквата Свети Климент Охридски на Плаошник. Во чест на словенскиот просветител, во градот изминативе 5 дена се организираа бројни изложби, промоции на книги и приредби повеќе за одбележувањата во Охрид. Сонја Рилковска, Сонја, повели. Да, Охрид денес го чествува патронот на градот. Со векови на овој простор се и негува култот кон заштитникот на Охрид, тоа е светителот Свети Климент Охридски. Синоќа охриѓани во свечена поворка сите кон Свети Климента со распалени свеки и факели се поклонија пред Свети Климентовиот храм на Плаошник. Инаку деновиве во Охрид се одржуваат повеќе свечености во чест на патронот на градот. Нова тема во овој јавување разговараме со заменик градоначалник од Ангел Јанев. Господине Јанев, добро вечер. Кажете ни што значи Свети Климент Охридски за Охрид и охриѓани? Добро вечер за сите гледачи на канал 5 телевизија. Свети Климентовото име, Свети Климентовото дело, се она со кое што тој представувал и представува, со еден збор би рекол, тој е духот на Охрид, духот на Република Македонија, духот на државата Македонија. Повеќе од 1100 години овој просветител го дава правецот на делување, прво на просветителите од една страна, второ на сите оние православни верници кои што го почитуваат животот и делото, бидејќи, како што велат сите учиња, неговото учиње се прикажувало преку неговиот живот и преку делата кои што тој ги покажувал. Накратко уште, како Обштина Охрид годинава го одбележа патронот на градот? Како и секоја година, Обштината Охрид има голем број на активности поврзани со и околу чествувањето на овој празник. Имавме, јас ќе кажам, доста настани овде на площадот, пред споменикот на Свети Климент, настани поврзани со децата од предучилишна и училишна возраст, децата од основните училишта, има една прекрасна приредба овде. Понатаму, во рамките на овие свечености беше литургијата, видовте повеќе неколку стотина ученици, неколку стотина директори, неколку стотини наши сограѓани кои што во една поворка беа до храмот на Свети Климент на Плаошник, на кој што се поклонивме, се поклонија на моштите на Свети Климент. Во вечерните часови денеска го имам и прогласувањето на патронот на градот. Јас морам да кажам дека во Домот на културата Григор Проличев во Охрид оваа година ќе бидат доделени, значи, титулата патрон на градот, таа се доделува сепак и добитник на оваа титула е Црвениот крст од Охрид. Преку доделувањето на оваа титула Црвениот крст, фактички титулата не се делува на него, него на сите луѓе кои што директно или индиректно учествуваа во сите хуманитарни прецеа активности поврзани со и околу делување на оваа организација. Ви благодарам, господин Јанев, што бевте дел од вестите на канал 5 телевизија. Како што кажа Јанев, вечерва се заокружува чествувањето на патронот на градот со свечена академија во Центарот за култура.